Денес во Брисел министрите за надворешни работи на државите членки на Европската унија го дефинираат заклучокот кој треба да го донесат во врска со препораката на Европската комисија за одредување датум за почеток на преговорите за членство на Македонија во европското семејство. Иако повеќето земите од Европската унија поддржуваат старт на преговорите, шансите за одредувањето датум се мали поради ослувањето на Грција со претходно затворање на спорот за името. Не е исклучено конечната одлука министрите за надворешни работи да им ја остават на шефовите на држави и влади на саметот на 10 и 11 декември. Според информациите, во неможност да се постигне консензус за отворање на преговорите со Македонија, нереална опција во моментов е одложување на одредувањето датум, со што би се избегнале непријатните последици од евентуалното грчко вето. Иако повеќето дипломати изјавуваат дека спорот со името не треба да биде пречка на патот на Македонија кон ЕУ, сепак крајниот заклучок е дека безрешено име нема помрднување од мртвата точка. Она што се очекува дека ќе се случи е во заклучокот Македонија да се пофали за реформите, да се признае дека препораката на Европската комисија е заснована врз реформски напредок, а ќе се инсистира на добрососедство. Многу дипломати го споменуваат и мртовскиот состанок помеѓу Балканот и ЕУ во Мадрид како можен датум на кој би се донела саканата одлука за преговори, но и тоа не е известно.